За албанските професори нема ништо спорно во барањата содржани во тиранската платформа. Веби Джемаили, професор по историја на Универзитетот во Тетово, тврди дека барањата на албанците се легитимни. Джемаили не гледа ништо лошо нити во точките за јазикот и барањето за осуда на наводниот геноцид врз албанците во периодот од 1912 до 1955 година. А тоа е шум легитимуса и ком лезувар. Оден ти се каркеса, те е нормале, ти е да спрдишме, а ти рупен го има. Ни на тоа че ком па прајдјумус, е па ше да ни пикат и кој плитете да прајдјеноцид, кој джон скаат кеќе. Геноциди професори не ба мират ат дретим. Еде ме дрета ндр комтар, че ме марвешен и Лондос. Те гита пакица че нгелим. Јаш штети там, јан тъм бројтора. Ме конвент ндр комтар. Де не ати ки ми кркувар. Си попу, че нга витиниме че димлетин, че јаш бър ньо геноциди папаран деши парве, да футит. Си каркес, дето деле вртета на шеш. Джемаили е професорот кој пред неколку години бараше манастирот Свети Намка и Охрид да се припои со соседна Албанија и тврдеше дека територијата на Македонија завршува со Велес. Свети Наум од памтивек бил на Албанија и на албанците. Ке бараме манастирот да и се врати на Република Албанија. Тоа не е територија на Македонија. Македонија барајте ја од Велес, па натаму. Охрид бил главен град на Средна Албанија. Српската дипломатија во 1925 година го зела манастирот во своите граници. Пишуваше тогаш Джемаили како председател на Сдруженијето на албанските историчари во Македонија. Ваквите изјави доаѓаат откако Зоран Заев и СДСМ отворено во повеќе наврати на повеќе гостувања кажаа дека ја подржуваат тиранската платформа и се спремни во целост да ја реализираат и дебатираат. Доколку се изгласа ваква резолуција во собранието со која ќе се осуди наводен геноцид врз албанците во Македонија, македонскиот парламент ќе ги прогласи за геноцидни турците, србите, бугарите, хрватите, словенците, црногорците, германците, италијанците, но и македонците како учесници на АСНОМ и НОП во периодот од 1944 до 1956.